Зоран Заев треба да ја напушти премиерската фотелја. Понудената оставка на министерот за здравство Венко Филипче не е доволна. Остро реагираат од ВМРО ДПМН. Бараат правда по катастрофалната несреќа во Тетово, во која живи изгореа 14 пациенти. Дали премиерот Заев чувствува и дали ќе си понесе одговорност? Нема одговор од владата. Потребна е кривична одговорност до која ќе се дојде преку објективна и неутрална истрага која мора да биде реализирана. Каков бил проектот и тендерот за изградба на болниците? Како се градени модуларните болници? Со каков материјал? Зошто огнот толку брзо продрел и дали болниците имаат употребна дозвола? Зошто според сведоштвата на преживеаните во болниците немало ниту еден противпожарен апарат? Зошто роднини на болните биле во болницата и дали се работи за недостаток на медицински персонал? Ова се вистински прашања за јавноста за кои што очекуваме одговори. А не дали Филипче го чувствува она што се подразбира дека треба да го има, а тоа е морална одговорност. Од партијата алармираат дека премиерот Заев и неговата партија се обидуваат да направат театар, бидејќи организирале партиска поддршка за министерот Филипче, а со тоа само го покажале моралното дно во кое пропаѓаат. Според сликите кои циркулираат на социјалните мрежи, членови и симпатизери на СДСМ наводно упатуваат силна поддршка за првиот човек на македонското здравство. Потребна е нашата поддршка во моментов за подпредседателот на партијата. Знаете што има направено за сите нас тука. Масовно да шириме позитивни работи за него. Не смееме сега да изгубиме човек како него, баш пред избори. За Филипче се работи. Стои во насоката на Вибер група, за која се тврди дека е составена од членови на владеачката партија. Голема поддршка може да се забележи и на социјалната мрежа Facebook. Меѓу оние кои го поддржаа Филипче се и Богданка Кузеска, Снежана Калеска-Ванчева, Горан Сугарески. И во групата поддршка за Венко Филипче, која беше формирана лани во март, се шири текст за негова одбрана. Социјалдемократите пак обвинија дека ВМРО ДПМН монтира и шири лажни вести, а работата и посветеноста на Венко Филипче и неговите дела биле препознаени од граѓаните и ниту еден фотошоп и манипулации не можеле да го избришат тоа.